Крушево е домаќин на четвртата етапа од Светскиот куп, кој што годишно се одржува во пет вакви натпревари. Тука се присутни буквално најдобрите пилоти во овој спорт од целата планета, кои што се натпреваруваат во дисциплината прелети. Има над 130 пилоти од сите континенти. Крушево е една од најдобрите дестинации за овој тип на спорт. Имаме услови одлични и за сместување на пилотите, услуга за пилотите, меѓутоа најважно за нив е летањето, кое што тука е едно од најдобрите во светот. Параглајдеристите се восхитени од Крушево и ова место веќе со години е помеѓу топ петте дестинации во светот за развој на овој вид на алтернативен туризам, кој што полека стана моторот на крушевскиот туристички сектор. It is an absolute mecca for paragliding. It is a beautiful valley. We have mountains here, we have flatlands here. It is just a wonderful flying arena. Also, in the point of view of competitions, it is very, very well organised. The safety levels are very high. This takeoff that I'm standing on now is AstroTurf. It is very, very well looked after. I believe that the municipality of Krushevo has invested quite a lot of money, and in return, the pilots bring a lot of business here. We see many apartments to let. Third time here in Krushevo. I like it very much. The Why? area for flying, the people, so beautiful, and the conditions, they are so good, and yeah, I love it. Општината постојано вложува во нови содржини за параглајдерите, кои што носат и голем профит за угостителите. Само што заврши деновиве германското државно и англиското првенство. Државните првенства токму тука во параглајдерство во Крушево се одржуваат, на самото полетиште каде што претходно го уредивме, направивме пристапен пат, две паркинг места, контролна кула и се она што сите пропратни содржини за одржување на вакви меѓународни настани. Во тек е, започнува Светскиот куп за параглајдерство. Поради одличните услови за летање и прилагодливите цени, се повеќе држави своите национални првенства ги прават во Крушево.